Оффест 2022. Музика на светот. Од 1. до 4. јуни. Од Мали. Легендата која недостасуваше. Балаке Сисоко. Quando acelera, atropela alguém, envenena o ar e expõe seu... Од Бразил. Уште едно во серијско име на гитарата и бразилскиот звук. Лукас Сантана. Од Италија, величествената и уникатна пејачка звезда Марија Мацота. Од Кабо Верде, наследничката на легендарната Сезарија Евора, Ненси Вјера. Ја крија лиму на моджару, тјарарања на Од Колумбија, тропските електропсиходелични велемајстори Лос Пирањас. Од Гана, експлозивната и фуриозна афробит атракција Сантрофи. И од Македонија, младите и веќе афирмирани Перија. И маестралниот тандем Добрила и Дориан Дуо со скопската лайв премиера на ремек делото Апокрив. Од 1. до 4. јуни, 21. издание на Оффест. И назад во студиото се враќаме, ви најави веќе со музика, стандардно со Оливер Белопета веќе си имаме два пати видување во текот на годината, што ни е, веќе не е договорено, туку едноставно природно ви доаѓа, јас точно знам во кој период од годината Оливер кога треба да биде во студио. Добре дојде Оливер во студио 10. Добро се најдов и поздрав до гледачите на 24 вести. Како си? Добар. Добро? Добро. Веќе последни подготовки за Оффест? Па да, ти последни подготовки се. 21. издание. 21. Пораз издание. Пораз на детето веќе е полнолетно по сите стандарди светски. Па нешто полнолетен беше фестивалот од самиот почеток. Почеток, добро, сега го враќаме повторно во неговите класични термини почеток на јуни, по сила на нештата. Предходните две години кои и ние зачудено како ги преживеавме со голем програмски успех во време на пандемијата беа на во ноември, еве сме сега повторно во јуни во стари термини со проширена програма и така натаму. Да, мене и многу чудно ми дојде кога го видов Оффест, велам па нели пред 5 месеци сега зборувавме со Оливер за Оффест, тоа беше минатата година. Да, во ноември. А годинава програмата, како што спомена и ти, веќе си се враќа на своето на своите темели, на своите основи. Па да, иако фокусот останува практично ист, ја шириме малку и со некои придружни активности, се разбира фокусот и мисијата останува иста, да ја донесе во Скопје слободоумната мисла пред се и музика од сите континенти во светот со сета своја разновидност, оригиналност, еклектичност, но и испреплетеност. Тоа е значи една основна мисија која има фестивалот, која не е така леста за ова наше поднебје или поширокото балканско поднебје, да кажам, затоа што сепак овде презентираме нешто што не е пошироко познато на условно речено нашата публика. Инаку сите овие гости кои доаѓале на Оффест и годинава ги има, тие во развиениот свет се апсолутно многу познати без оглед на тоа што доаѓаат од Јужна Америка, Африка и така натаму. Кај нас сепак поднебието е малку поспецифично, има своји причини зошто и како, меѓутоа баш на ова пошироко поднебје овде е малку познато дека Оффест по својот ранг е интернационален, апсолутно највисокиот
на балканските простори. Тука ги сметам Бугарија, Грција, Србија, со може би со еден исклучок, не знам, Словенија дала е во Балканот. Зависи. Со исклучок има само еден, има еден само пандан, друга годба во Словенија, која е на нивото на Офест. Ти, ако се секеваш, јасно што на почетоците, кога прв пат почнаме да правиме емисии за Офест, ти кажував дека тој има и една многу едукативна содржина. Ти чудно ме гледаше кога ти го велев тоа на почетоците, ама со текот на годините ми се потврди тој факт дека има многу едукативна со страна. Ма не сум те гледал чудно, можда за нешто друго сум те гледал чудно. Затоа не, ја дури еднаш и овде кажав дека може ми ние не треба да подпаѓаме фестивалот под Министерство за култура, и ако културата е на, да, на маргините, кај нас не е, да, стратешки елемент, туку треба под Министерство за образование, да, и отамо да се обидеме да црпиме, нели, средства за фестивалот, ама изгледа дека пак е вака подобро, зашто и образованието само со културата заедно се стратешки сегментите кои се фрлени на страна, а сгора па таму има и многу штрајкови и така натаму, и се замисли да сме под образование, некој ќе рече, нема фестивал, мора да идете у штрајк. Оливер, ајде да започнеме со програмата. Гледам дека започнувате со македонската страна, мислам со македонската вечер. Значи, вкупно има 8 концерти, еден документарен филм, еден диджеј сет. Македонскиот дел е дел од традиција да секоја година презентираме што е најинтересно од Македонија и најактуелно. И ево оваа година е со Перија, една многу свежа појава на нашата сцена, и со дуетот Добрила и Доријан, која на некој начин и промоција на ова CD, Апокриф, која ние го сметаме ремек дело. Имаме да се пофалиме и ново CD кој излезе сега со Пијан Слава, и со ово CD на еден прекрасен човек, музичар, азгора и поет, Бранко Николов, водачот на Фолтин. И таа традиција ја држиме. Значи, држиме традиција покрај она што има од Африка, Јужна Америка, Медитеран и така натаму, да има една македонска вечерот, и таа се покажа многу важна за двонасочната комуникација на фестивалот, односно за комуникација помеѓу светската музика и македонската музика. Си имали случајно, Оливер, во овие изминати 20 години, кога што се поминати од Дофест, странските музичари, например, да дошле да седнале во публика додека има македонски на Офест, од македонските вечери, веќе речеме? Тие кои што биле странските гости... Странските музичари нешто знаат, нешто слушаат, па им давам и цединја и така натаму, но обично не седнуваат, зашто или се веќе отпатувани, или не се стигнати. Тоа ме интересираше, затоа што ме интересираше баш, нивниот аспект на тоа, бидејќи и во македонските Офест има една исто така многу добра работа, тоа што во македонските програми, од македонските изведувачи, има изведувачи кои што медиумите исто така ги маргинализираат. Додуша, кај нас вие веќе музика и уметност нема да видите на медиуми, ама... Да. Па ја затоа реков дека ова е тешко подземје за работа на вакви фестивали, и дури успоредба со сите соседни земји е на вистинско чудо што воопшто, затоа што ние имаме состојба да медиумите се многу од аспект на музика зачмаени, а имаме и некои други состојби според мене, а тоа е да имаме кај, особено кај новата млада публика, една страшна интровертност, а дури јас би рекол и да не се шекуваме, треба поотворено да гледаме работите, дури и еден не баш прикинен отпор од глобализацијата во светот. Да.
Затоа што, например, сите овие имиња, реков сега, сеаке ги изпред. Тие се секаде во светот познати, дал Балаке, Сисоко, Нанси Виор, во сите развиени земји, конечно, од каде и да доаѓаат Колумбија, лево, десно, ти одржуваат многу концерти, ни светот присутни се на радија, на телевизии, издавачките куќи, обично им се од Франција, Англија, Германија и така натаму. Овде нема како да ги чуеме. На 2 јуни, значи и на 1 јуни, чисто за информација за гледачите, во Националната опера и балет се отвора Оффест од 20 часот, Перија и Добрила и Дориан Дуо. Се првата вечер, на 2 јуни, исто во опера и балет од 20 часот, Мали и Бразил. Како комбинација? Да, Балаке, Сисоко, едно, две, три најголеми звезди на фестивалот, тој заедно со Тумани Диабате, човекот кој последните 30 години е издигнал оној инструмент кој се свири со 4 прсти, има 21 жица. Навидум посетува на харфа на ниво на големо светско чудо, значи тоа е африканската кора, и заедно со Тумани Диабате постигна извореден голем успех во светот со многу бројни проекти. Лукас Сантана е дел на она втора генерација на бразилски музичари со долга веќе кариера, значи втора она пост Жилберто Жил Каетано Велозо со кој има тој настапувано, еден познат, може да ќе го видиме неговиот спот тука, бунтовник со причина. И тоа е, значи, таа втора вечер, прекрасна вечер. Исто во Македонската опера и балет. Третата вечер е во Младинскиот културен центар. Гледам комбинација МКЦ, има кинофросине и дансинг салата. Па да, додека ова, мислам, јас зборувам и не мора јас толку стално да сум испрчен, може да пуштите и од тие... Може од инсертите режија, имаме од тизерите. Нека ги пуштат да одат. Може да не тргнете нас од екран, не знаат гледачите. Ајде, програмата е многу поважна од мене, така се разбира. Прво имаме проекција на еден документарен, култен документарен филм. Ја во шега на некои своји колеги овде во Македонија им кажав дека од година ќе правиме фестивал на документарни филмови. А може и не е шега. Од проста причина што ние навистина носиме документарци кои се култни. Ова е документарец кој минатата година беше прогласен најдобар во светот, снимене и минатата година, доживеа фантастичен успех и јас сум бил сведок, публиката плаче на неговите проекции. Тој е, се вика, кралевите на румбата, Румба Кинг, за еден период во Конго, каде што конгоанската румба беше најпопуларен стил во Африка. И тој филм има една силна политичка порака и нота како беше функцијата на таа силна музичка сцена во периодот кога Конго се наоѓаше под кралот Леополд на белгијанците и практично тие беа робови, како музиката помагаше да пружајки и отпор и да сето тоа се преживе. Значи, еден драматичен филм. После тоа гости од Колумбија, прилично култни. Лос Пирањас. Лос Пирањас, ние сме ги имале порано Ромпарајо, па легендарните Онда Тропика. Интересно е тоа што Колумбија во последниве години е практично музички и побогата земја од она што сме навикнале од Бразил. Една фасцинантна земја со фасцинантен музички извоз, стилски, многу разновиден.
Меѓу тоа и земјата е така многу голема и интересна и така натаму. А последната вечер имаме две пејачки, повторно нешто еклектично и врзано за тоа што го нарекуваме World Music од Италија, во дует со еден познат армеликаш, една прекрасна пејачка која веќе има кариера голема направена, Марија Мазота. И таа доаѓа од едно специјално подебје во Италија, музички најсилно и најинтересно Пуља. А од Пуља? Добро. На југот, потоа може би најголемата звезда на фестивалот, ние првата година ја имавме Цезарија Вора од Кабо Верде. Ова се смета на некој начин за незини наследничка, иако веќе Кабо Верде има некои 7-8 имиња кои со голем успех настапуваат во светот, уште не е постигната популярноста на Цезарија, да. И култот на Цезарија Евора, али ова се смета за пејачка која доста го негува незиниот глас, го има најчист стил и доаѓа токму од тој остров Сао Виченте, од каде е и Цезарија Евора. Така. Ненси Виеира, да, е токму за крај. И на крајот, значи, Националната опера и балет, 20 часот. Да, Марија и на крајот, после полнок, фестивалот ќе заврши концерт на едно ново големо име на африканската музика, представници на така наречениот хайлайф. Стив, тоа значи со многу танц, кој веќе ги поминаа и најголемите рок фестивали, а тоа ќе биде во Dancing Salata на МКЦ, Сантрофи. Сантрофи, да. Значи, за информација за гледачите, Националната опера и балет, 4 јуни, 20 часот, се Марија Мацота од Италија и Ненси Виеира од Кабо Верде, и во Dancing Salata на полнојќ во МКЦ, Сантрофи од Гана. Оливер, во однос на поддршката која што доаѓа финансиска, човек кога ќе го разгледа овој памфлет, при крајот ќе забележи и огромен број на спонзори од приватниот, од бизнис секторот, но државната поддршка секоја година покажува намалување на финансиската поддршка која што доаѓа кон овој сектор и главно кон културата. Дали е тоа случајот и кај вас? Па нешто изгледа, ти не носиш очила денес. Не знам да носиш така да за големиот број спонзори нешто ти се гледаат дупло и имињата. Бројот на спонзори е многу мала. За разлика од порано, да, помал е бројот, ама... Така да, добро, оставија сега таа тема, финансиска поддршка на државата. Ја има, конечно, покровител е Министерството так, за... Добро. За култура, па и градот Скопје. Да, и тоа сега гледам. Одлично. Во делот на програмата, дали имаме... Уствари не ме интересира последните имиња, особено Ненси и Марија. Колку долго ги договаравте? Ти беа планирани предходно во текот на пандемијата, или? Беа се, разбираш. Беа планирани, не е долго, мислам. Знаете, во организацијата на овој фестивал, комуникацијата со странските агенти и музичарите е полесниот дел од работот. Потешкиот дел е целата она работа што треба да се заврши овде во Македонија со македонци. Како велат, а ти си прилепченец. Да, сум. Е, па знаш како велат прилепчени мои пријатели? Полесно ќе се разберам, вика, со скопјанец, отколку со прилепченец. И полесно ќе завршам работа. Реши ова, ако сте го користеле приватно против мене, ќе видите убаво. Ме намести сега, Оливер. Оливер, има ли нешто што сакаш да додадеш за крај? А не те прашав? Па не, повелете, ти си редовен гостин, ти си... Мојот омилен фестивал, тоа го знаеш, па јавно сум кажал. Да, и тоа не е случајно, затоа што ти си сепак еден глобалист,
по определба, а и по начинот на својот живот, патуваш многу и така натаму, не сакаш да се затвориш во пиле. Не. Никако, така да нема што да додам. Единствено, дали имаме време сепак, што премногу бев на екран, затоа и велам нешто да пуштам уште колку минути има. Подобро е него да ја да почнам да пеам, мислам. Тоа, да. Те молам, немој. Не. За крај, само Зоран Кардула е авторот на дизајнот. Да, и тоа треба да се спомене. Треба да се спомене, значи, ја спомнав продукцијата. Да. Ова е веројатно најубавиот плакат што сме го имале во историјата на Офест. Да. Зоран Кардула, кого го знаеме сите. Исто една убава работа е што може да се пофалам, што неодамна во групација од 12 елитни фестивали, кај што и во Европа, добивме еден убав грант од Европската Унија, проектот се вика Sounds of Europe, кој практично ние ќе го користиме за презентирање на македонски групи по големите фестивали. Ете ја таа двонасочност на за која зборував. Сега не знам уште колку минути немаме веќе. Да, ако сакаме музика да слушнеме, нема веќе време уште да зборуваме. Уште колку минути има? Уште две. За зборување? Нема за зборување, ништо за музика да има. Ништо да отпеам нешто тоа. Не. Оливер, ти благодарам многу. Не, ке си пееме после. Ти благодарам многу за издвоеното време и за промоцијата токму и на новата програма на Офест. Добро, пушти нешто од Офест, да видиме шо фисто. Следно режија, ве молам, од Лукас рековме да пуштиме нешто. Или во избор на режијата. Ајде да слушнеме. Quando discrimina a pele de alguém e não preza a mina de onde cê vem, faz um ebó pra ele, um ebó pra ele. Ninguém solta a mão de ninguém, olho no olho, gente por gente, cuidar de cada um dentro de nós. Ninguém solta a mão de ninguém, cuidar de cada um dentro de nós. Quando acelera, atropela alguém, envenena o ar e expõe seu desdém. Pega a bicicleta, pega a bicicleta. Se derruba, mate e atire em alguém que cuida da floresta como mais ninguém. Faz um rapé pra ele, um rapé pra ele. Ninguém solta a mão de ninguém, olho no olho, gente por gente, cuidar de cada um dentro de nós. Ninguém solta a mão de ninguém, olho no olho, gente por gente, cuidar de cada um dentro. Criminaliza o direito de alguém de ter moradia e uma terra também. Movimenta ele, movimenta ele. Esse alguém sem nome sou eu e você. Se juntar não some, faz aparecer. Nome, sobrenome, nome, sobrenome. Ninguém solta a mão de ninguém, olho no olho, gente por gente, cuidar de cada um dentro de nós. Ninguém solta a mão de ninguém, olho no olho, gente por gente, cuidar de cada um dentro de nós. Hey!
por prisioneira, mesmo que as correntes dela sejam diferentes das minhas. Por isso, nós vamos juntas lutando contra.